Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Во ВМРО-ДПМНЕ ништо ново. Ништо не се менува. Нова година, едни исти невистини, исти дезинформации, исти манипулации. Како на Кристијан Мицкоски да не му беше доволно што во клучни моменти за државата излезе пред јавноста и без срам лажеше дека државата се распарчувала, дека се погазувала македонската држава, лажеше дека се погазувала македонската историја. Како тоа да не му беше доволно и да не им беше доволно, па сега лажат дека се загрозувал македонскиот идентитет, ја плашат јавноста со наводни анекси и бараат нов договор што е спротивно на државните интереси. На почетокот на годината од Белата палата слушаме една иста расипана плоча, едни исти лаги кажани 100 пати. Колку пати и да излажат, нивната лага никогаш нема да стане вистина. Почитувани, тоа е ВМРО-ДПМНЕ, партија, потврден извор на лажни вести, партија која знае само за лаги, деструкции, блокади и антидржавно дејствување. Мицкоски и раководството на ВМРО-ДПМНЕ точно знаат дека за македонскиот јазик, за македонскиот идентитет, за македонската историја не се преговара, ниту воопшто некогаш ќе се преговара, но тие свесно одлучуваат да ги лажат граѓаните. Тоа им е јасно на сите, јасно му е и на Мицкоски, но тој мисли само на својата лидерска позиција во Белата палата и затоа свесно бира да лаже. Почитувани граѓани, лагите на Мицкоски и на малкутемина околу него нема да поминат. Нивните лаги се разобличени и се шест пати казнети од граѓаните. За секоја една лага, Мицкоски се соочи со порази од граѓаните. Колку пати ќе излажат, толку пати ќе изгубат секој пат кога ќе ја побараат довербата од народот. Со вакво антидржавно и антинародно однесување, со лаги и деструкции, Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ уште долго остануваат во опозиција. Благодарам.